И така како што ви реков, дечиња, во дамнешни времина на седмото небо си живеел некој си Пенга, цар и господ на сите цигани. Два бели коња ја влечкале неговата златна кочија. Тој бил толку силен, што владеел не само со циганите, ами и со сите други луѓе во она време што живееле долу на земјата. И ке ги натоварел своите многубројни деца на кочијата и ке тргнале да си шетаат по цел ден, од едно небо на друго. Дури не. Стасале на седмото, на највисокото, за оттаде да можел да ги гледа своите поданици долу на земјата што прават како работа. Арнама еден ден, така како што се шетале, тап, им се скршило едното тркало на кочијата. А пак Пенга ниту умеел, ниту па сакал да го поправи. И во едно време, од дозгора, бидејќи колата не можела да оди на три тркала, се почела да пајат наудолу и тупета паднала долу на земјата. Со се Пенга и со се сите негови деца. Пенга се завртил околу себе, здогледал една лединка и пошол, се спружил таму да се почини. Си мислел, сега ќе дојдат моите слуги, ќе не кренат и мене, и децата, и кочијата, и хајде горе, ќе не вратат на седмото небо. Чекал, нема ни слуги, ни ветрни во магла, никој го нема. А пак едно сонце што печело тој ден, голема горештина била. И белото лице на Пенга и на неговите деца поцрнеле. Ема, како ние, што си е. Од тогаш циганите се црни и мрзливи. И кога ќе седнат некаде, не стануваат додека не дојде некој сосила да ги избрака. Ти се пие, Рамо, ти се пие. Еве, на. И после, баба Мулоне, што станало потоа? Чекајте малку да го измешам качамаков, оти ако загори, што ќе алим. Така, добре. И потоа, од најблиското село, дошле неколку дечиња и почнале да им пеат. Цинга, манга, пук, полни гаки и лук, цинга, манга, чорба, о празната торба. Порив, дошол еден селанец и кога видел што ќе види, целата нима со жито изгазен. Му пошол на Пенга и го праша, кој сте вие, бре? Што е ова што сте направили со нима? А брела место не е за скитници. Пенга станала, ма какви скитници, човече, чекај да се разбереме, рекол. Ами јас сум цар и господ, бре, вика. Бре, каков цар и господ, овај му вика. Јас сум ти оде цар и господ. Ајде, бегајте, фаќајте магла да не ве видам. Зашто ќе ги пуштам кучињата, та партал не ќе остане од вас. Што да прави сиромашкиот Пенга? Видел, не видел, тргнал со децара, оделе, барале, прашале, никако не можеле да го најдат ниту седмото небо, ниту пак царството. Еве како ние вака, одиме со денови, се мачиме, акаме. И каде отише Пенга потоа? Патуваше по светот. Ама кога виде дека ништо не бива и отеки умрат од глад и собрал сите деца и им рекол, деца, ние паднаме што паднаме од небо, ама како што гледате ништо не паѓа од небо. Треба да се работи, отинаку готово е. И, како што ви рекол, ги нареди од најголемото до најмалото. И почна од најголемиот му вика. Ти,
Рече, синко, ќе бидеш ковач. Добро, ти ќе бидеш джамбас на Дујов. Ти ќе бидеш свирач. Ти ќе бидеш вретенар. Ти ќе бидеш ситар. И сите занаети ги наредил. Арнама, кога дошол до двете најмалечките, тие почнаа да цркате, да плачат, се лигаве. Много разгалени би. И што се? Пенга видел, не видел што да при. Току догледал една празна торба. И му рекол на едното, појди, синко, рече, земи ја торбан. Пошло дете во зело торба. Стави ја на рамо, ја ставило на рамо. Сега, тргни по светот да питаш. Ти ќе бидеш питач. И ова што останало постојано почнало, ами јас рекол што ја правам јас. И во тој час, тап од коријата излегува една мечка. Ваква како на Демира. Излегува мечка. И Пенга му рекол, синко, рече, еве ти тебе другарче. Појди, земи ја мечката и тргни со неа по светот. Таа ќе те рани тебе, ти ќе ја раниш неа. Те така. Убава ја измајстори му. Нема што. Да си ја поправил колата, сега сите ќе бевме на седмото небо и во раскошни дворци. Ама тоа е само приказна, не е вистина. Како е приказна? Вистина е. И не е вистина. Добро утро, баба Милоне. Каде си, бре, синко, цела ноќ, никаде те нема? Ние во соседното село, кај едни пријатели. Не можев да дојдам. Виде, надвор снег. Ами, време мој. Снег! Снег, рамо, снег. Чисто брашно. Снег. Деца, ајде, топол качамак. Ајде да се загрееме малку. Елате, опа, ајде, ел.
Си јадеме ние овде. Си кркаме кашамак. А коњите може замрзнаа надвор од студот. Па прво требало коњите да ги внесете внатре. Ако им стане нешто, а? Малку ни беа нашите, па ти прикупи уште еден. Купив, Рамо, купив. И го продадов. 50 банки чиста добивка, а? Джамбас е джамбас. Од ништо пари вади. Не е од ништо, Демире, не. Од ум ја, од ум. Ум. Ум треба да воспиташ мечка, а не да фрлиш неколку лаги и оп, 50 банки. Занајд, Демире, занајд. Дали во Мадра има снег? Не плаши се за Бревско Таруно. Тој ќе преживее уште многу вакви зими. Море, деца, не сувајте ги коњите со време, оти ќе замрзнат. Ајде. Оде во Пондилава, не сете ги. Ајде, Ќе си играј. ајде, ајде. Каде, ајде бе? Па ти немаш конј. Абе, ако немам кој, имам магаре и мечка. Слушај, магарето може, ама мечката не може. Де, бре, Рамо, де? Ни бре. Ту го гледаш преку неизеловците. Ама мечката е мирна, тишко, Рамо, ништо не прави. Само дреме. И мечката Така! Мечката не може внатре и готово. Ако тебе крв ќе падне. Бе, Рамо, крв ќе падне. Полека, бре, луѓе, немојте вака. Слушај, Демир, гледаш се плашат луѓева, брат. Остави ја мечката надор, таа има дебел кожа. Може, бе, може, оти да не може. Ај, Еве има дрве. Ќе направам една колиба. ај, Деца, ќе ми помогнете ли? Ќе помогнеме. Ајде. Ајде, Ти назад, ајде, ајде назад. Ти не може кај мечката. Разбар? Па јас сум голем, а ти само мене ми викаш. Ајде да видиме дали си голем. Насиха, ми се здрвија прстите. Не можам веќе да свирам. Не свири. И без тоа никој не те слуша. Таруно, ајде си одим. Се смрна. Па нели си голем? Сега молчи. Таруно, пронеде ли нешто? Една кошница. И ние нешто собра. Ајде да си одим.
Еве го Мулон. Живо. Здраво, Она. Куќава ќе треба да не ја слободите, зашто зимата ја поминавте овде, а ние сакаме да ја рушиме и да зидаме ново, па да си ја фатиме работата со време. Знаеш, ќе зидаме нова за брата. Ако ве бидува за аргати, да ве земеме. Циган за себе куќа не изидел, сакаш мене да ми зиде. Куќата е ваша, ќе ја ослободиме. Благодариме многу. Така дека. Здраво, здраво. Слушај, ти проштевај за она што те навредив. Она за крадењето. Епа, беше ли се честно? Беше, не велам. Јас тоа го реков онака, зашто сум слушал други приказни за циганите, знаеш. Добро, ајде. Па и циганите се луѓе, брат. И сите прсти на раката не се еднакви. Е, така е. Имаш право, Мулон. Ги одбрав најубавите цвекиња за тебе на сирите. Јас не миризливите. Сега сум како невеста. А јас како младоженец на коњ. Рапуш ќе биде свирач. Само немаме уште сватови. И не ми треба. Ајде, свири, Рапуш. Одиме од тука. Одиме. Каде? Ајде со здравје. Многу ви благодарам што ме примивте зимава со вас. А сега патиштата ни се разделуваат. Чичко Демир! Чичко Демире! Зар ти не доаѓаш со нас? Не, Таруно. Вие заседнувате на едно место. А јас и Врашана треба да ги посетиме сите деца по селата и да им однесеме радост. А штом зазими, ти дојдеш ли пак со нас? Ако се сретнеме некаде, без друго. А сега, ајде со здравје. Ајде. Со здравје, Демире! Демире! На есен те чекаме пак! Со здравје, Чичко Демире! Ај со здравје, Демире! Ако ни се скрстат патиштата, може пак да се видиме. Ајде, ди! Ајде бе, Базил, тргај! Ајде! Ти! Оде! Марко и ние да одиме. Да ја земеме Рашана. Ајде. Жив!
го преградиле патот. Не го преградиле, туку го ископале. Ама, Вера, преградиле или ископале исто ти се фаќа. Важно не може да се помине. И што ве? Не свртуваме влево. Ајде, тирај влево. Добро. Ајде, ступ. Каде ни гледаат очите си? По мостов, како што гледам, никој не поминал зимава. Ој, само што не паднал, да се враќаме назад. Каде назад, бре, Рамо? Циганите никогаш не се враќат. И пак, каде напред? Гледаш, мостот гнил, водата длабока, а ние не можеме да летаме? Паза. Да. Ајде да ги поднаместиме гради. Ајде ли сам. Моја нога на овој мост не згазнува. Исо! Исо! А, проклето детище, ти ке ми умреш мене! Стој! Да не си мрднал! Дојди по-вам. Па ти ми рече да не можам. Море мрдни, бе! Леле, Ажо! Ажо! Ажо мори! Ажо! Ажо мори, што гледаш? Ти отиде детето. Нека оди, бре. Проклет сој. А бе, не сум роден јас за со вас. Грешил нашиот пенга. Да го поправил тркалото, сега сите ке бевме на седмото небо и во царски палаци. Може мори ти седмо небо царски палаци. Ај си тера тука. Ајде, деца, го поправивме мостот, ајде, одете. Ажо, јас одам прв, ајде. Ти, мрзо, ајде. Ајде, ти.